Добър ден, почитувани присутни, почитувани участници. Най-първо да ви се представя. Моето име е Моника Арсова. Аз съм асистент на економическия факултет в ЩИП. Темата, за която ще се отлучи в денес да говоря, относно да споделам някои информации с вас, е маркетингът в предприемниството. Маркетингът е нещо, що постоянно се случва около нас, нещо, що постоянно има влияние в нашето работене, нашето живеене, всъщност, още со самото консумиране на нашето първо утринско кафе, включването на нашите ТВ-приемници, па се до крајот на денот, ние постојано сме изложени на маркетинг. Најпрво за почеток би сакала со вас да споделам неколку факти во однос на предприемништвото, односно како денес предприемништвото, какви се бројките во целиот свет во однос на предприемништвото. Најпрво би сакала да споделам со вас дека денес се предпоставува дека постојат во светот околу 582 милиони предприемачи, од кои што 800 илјади се наоѓаат во рамки на Соединетите Американски држави. Не треба да ни биде изненадувачки фактот дека најголемата концентрација на предприемачи, односно волку големиот број на предприемачи во рамки на Соединетите Американски држави е таму, затоа што тоа представува земја на можности, земја во која што техничко-технолошкиот развој е на особено високо ниво и им нуди можности на сите оние млади лица кои што имаат идеи да можат да ги реализираат, односно да ги претворат во нивни производи или пак нивни услуги. Најмногу од новите бизниси кои што се основаат се наоѓаат токму во областите на финансиите, осигурувањето и недвижностите. Всушност, ова се индустрии кои што им нудат можности на луѓето кои што добиваат различни идеи да ги реализираат, односно да ги остваруваат на начини како што тие тоа го имаат замислено. Бројката, односно процентот, 30% од новите бизниси, всушност успеваат да останат и да издржат до нивната 10-та година од нивното основање, додека поголемиот дел од новите бизниси згаснуваат уште во почетокот, односно во текот на нивната прва или втора година од нивното основање. Причината за тоа се гледа во суровоста на пазарите, односно секој еден предприемач и секој еден бизнис всушност се изложува на конкуренцијата во рамки на пазарите и токму поради тоа тие не успеваат да издржат многу долго на самите пазари, односно нивните производи не се добро прифатени од страна на потрошувачите. За да можат да си ги реализираат таквите идеи, всушност предприемачите, како што претходно напомена и професорката Еленица, на нив им се потребни финансиски средства. Како предприемачот ќе се одлучи да ги финансира своите бизниси, односно од каде ќе ги употреби таквите средства, зависи од неговите можности, она што го има на располагање. Најголем дел од предприемачите, всушност 37% од нив, ја користат готовината, односно она што го имаат заштедено, го вложуваат во нивните идеи, се со цел да можат да остварат еден производ, односно една услуга, која што ќе привлече што е можно повеќе потрошувачи на пазарот. 10% од нив позајмуваат од членови на нивното семејство или пак кругот на нивните пријатели, додека најмал процент, односно 6% од нив, им се обраќаат на банките, всушност бараат кредити за да можат да си ги реализираат нивните бизнес идеи. Покрај финансиската потреба која што ја имаат предприемачите, тие е потребно да имаат и одредена техничка способност и одредени знаења, кои што ќе им помогнат да можат да си ги реализираат таквите идеи, а токму таквото знаење тие можат да го добијат во рамки на нивното образование. И од тука се гледа дека, речи си, 44% од предприемачите низ целиот свет се високо образовани лица, односно лица кои што го имаат завршено високото образование. Самите предприемачи стануваат предприемачи затоа што успеваат својата идеја да ја негуваат, односно да ја израснат во производ или во услуга. И за да можат да дојдат до таквиот производ, односно таквата услуга, тие минуваат низ еден процес на дизајнирање на нови производи. Таквиот процес на дизајнирање всушност се состои од неколку фази, во кои што фази им се вклучуваат најразлични активности и таквите активности започнуваат уште во првата фаза, односно фазата во која што предприемачот добива идеја за да создаде некој нов производ или нова услуга. Таквата идеја која што ја добива,
всушност предприемачите се разликуваат од останатите луѓе токму поради самиот факт што тие предпознаваат можности, односно гледаат идеи на секаде околу нив. Од различни извори ќе добијат различни идеи и токму поради тоа што се предприемачи и го имаат таквиот инстинкт, тие можат да си ги рангираат, односно да ги проценат таквите идеи. Да видат дали нивната идеја всушност може да се реализира и во пракса би вродила некакви резултати. И откако ќе го направат овој процес, тие веќе ќе можат да преминат во втората фаза, односно да ги вршат активностите во втората фаза, а тоа е вршењето на деловната анализа. Деловната анализа подразбира дека тие ќе извршат проверка, односно истражување и некое предвидување на сите тие трошоци кои што тие би ги остварувале во текот на нивното работење, како и почетните трошоци за да го започнат нивниот бизнис, анализа на добивката која што би можеле да ја остваруваат со текот на времето и најважно од се за предприемачите, всушност и за секој еден маркетер, е тоа дека мора да извршуваат анализа на пазарот. Анализата на пазарот е она што ќе им даде можност, односно ќе им овозможи да ги видат потребите, желбите, она што потрошувачите од нив го бараат. По таквата извршена анализа на пазарот, тие ќе можат да видат каков всушност производ ќе треба да произведат, односно каква услуга би им нуделе на нивните потрошувачи. За предприемачите кои што се одлучуваат на пазарот да понудат еден физички производ, производ кој што материјално можат потрошувачите да го допрат, третата фаза е особено важна, односно фазата каде што тие мораат да си го развиваат производот, односно треба да го најдат начинот на кој ќе ги произведат, односно да си ги најдат сите оние процеси за производство, да ги изнајдат репроматеријалите и суровините кои што на нив им се потребни, за да можат да го обезбедат таквиот производ. И особено за предприемачите е важно дека мора да размислуваат на пакувањето, односно онаа прва слика која што потрошувачите ќе ја имаат веднаш штом ќе можат да го погледнат нивниот производ. Понатаму, откако ќе си го формираат нивниот производ, односно ќе ги донесат сите овие одлуки, предприемачите преминуваат на четвртата фаза, односно фазата на тестирање, каде што нивниот производ, односно услуга, ќе може да биде пуштена во реални услови, односно ќе се пушти на пазарот, за да се види какво е однесувањето, односно како потрошувачите ќе се однесуваат во однос на вашиот производ, односно вашата услуга. Во рамки на оваа фаза, предприемачите веќе ќе можат и да одлучат, односно зависно од однесувањето на потрошувачите, ќе можат да видат дали да пристапат со лансирање на производот, односно негово пуштање во широка употреба, дали ќе преминат на нов тест, во кој што тест ќе вклучат нови услови, бидејќи во предходниот не ги употребиле вистинските параметри, или пак ќе се одлучат за да го повлечат таквиот производ. Тоа се случува тогаш кога потрошувачите воопшто не покажуваат интерес или пак кога до самиот предприемач ќе стигнат голем број на негативни критики за неговиот производ. Во последната фаза веќе предприемачите морат да одлучуваат дали ќе инвестираат во нови капацитети. Меѓутоа, инвестирањето во нови капацитети е нешто за што не може да се одлучува веднаш, односно на самиот почеток на појавата на производот на пазарот, со оглед на тоа што најпрвин вие мора да видите дали вашиот производ би бил воопшто усвоен, односно прифатен од страна на потрошувачите. Веднаш потоа ќе можете да видите дали имате потреба да инвестирате во нови капацитети, да се доусовршувате за да го понудите таквиот производ на што е можно по широките пазари. Исто така, покрај представувањето на вашиот производ пред потрошувачите, вие е многу важно да го представите и пред членовите на каналите на дистрибуција, односно зависно од тоа каде одлучувате, односно кој одлучувате дека ќе го презентира и продава вашиот производ, е важно да ги знае карактеристиките на тој производ и токму поради тоа вие мора да му ги представите во целост сите тие карактеристики и да му дадете дознаење на секој оној член во каналот на дистрибуцијата како треба да го представи пред крајниот потрошувач производот, односно услугата за која што тој се одлучил. Кај предприемачите особено важна алатка, односно важна активност која што мора да ја извршат во текот на нивното развивање на новиот производ е да одлучат за тоа кои промотивни активности би ги вклучиле за да ги запознаат потрошувачите со производот и да ги представат сите негови карактеристики. За промотивните активности ќе разгледаме нешто понатаму во текот на презентацијата, се со цел да вие како идни предприемачи можете да добиете идеи како
ќе можете да си ги презентирате вашите производи, односно вашите услуги. За целиот овој процес што го споменавме, за да можеме да видиме како всушност тоа се реализирало во пракса, можеме да го земеме примерот на Стив Джобс, односно еден од најголемите предприемачи на денешницата. После неговото појавување, нормално дека денес на пазарите, како што предходно споменаа професорот Тристи и професорката Еленица, постојат голем број на предприемачи кои што нивните производи, односно услуги, ги нудат на нивните потрошувачи. Сепак, Стив Джобс е еден од најдобрите примери на кој што може да се види како целиот овој процес на реализирање, односно како од идејата тој дошол до производство на денес може би и најдобриот паметен телефон. Секако дека тоа е дискутабилно, за некој може би нивните телефоните на Apple ќе бидат најдобри, за некој не. Меѓутоа, неспорно е дека станува збор за еден производ кој што има направено особено револуција во техничко-технолошката сфера. Идејата на Стив Джобс доаѓа од неговата семејна гаража, каде што заедно со неговиот пријател почнуваат да разменуваат идеи за тоа како да креираат еден кул, еден добар мобилен телефон, кој што ќе го олесни животот на сите потрошувачи, односно сите негови корисници. Па така нивната идеја раѓа плод, односно во 2007 година на пазарот ни се појавува првиот iPhone, кој што бил достапен на почетокот само на одредени пазари, односно се среќавал само во Велика Британија, САД, Шпанија, Италија, Јужна Африка. Таквата селективност, односно појавата на само одредени пазари, укажува на тоа дека тој во периодот кога производот се појавувал на пазарот, сметал дека всушност само одредени пазари, односно куповната моќ на потрошувачи на одредени пазари, е доволно голема за да можат да си го дозволат таквиот производ, за да понатаму тие почнат со проширување, односно експанзија и достапност на нивниот производ на секаден из целиот свет. Веќе следната година се соочуваат со конкуренцијата, односно на пазарот се појавува конкурентниот оперативен систем Android, каде што Apple почнува со нивната борба, односно постојано надградување и додавање на различни карактеристики на нивниот производ. Во 2010 година Apple веќе се соочува и со првите проблеми, односно ги добива првите негативни коментари, односно сугестии од нивните клиенти, каде што тие наведуваат дека имаат проблеми со антената. Оно што Apple го прави во моментот е за поздравување, односно укажува како еден добар предприемач се однесува. Тие во тој момент почнуваат да превземаат корективни мерки, односно да си го поправаат нивниот производ. И веќе во секоја следна генерација овозможуваат да се појави што е можно подобар производ, производ кој што ќе ги задоволува се поголемите апетити на потрошувачите. Оно што исто така Apple го прави е одржувањето на специјален настан на секој септември, односно секој септември се одржува настан на лансирање на нивниот производ. И сето тоа е... Извините. Да прашам, да ви вести на тоа дека Стив Джобс бил во тен во Microsoft на почетокот? Немам сознание, може би. Идејата за развој на телефонот ја имао таму, а неговата вработеност предходно, може би има некој друг знае. Да. На овој специјален настан, кој што тие го одражуваат, всушност, една добра промоција, односно успеваат да си го пласираат производот и да ги дадат сите оние карактеристики што новите производи, односно оние апдейтуваните производи, го имаат и го содржат и како ќе им се олесни животот на потрошувачите со користењето на нивните производи. Она за што предходно споменав во процесот на дизајнирање на нов производ е анализата на пазарот. Секој еден предприемач, секој маркетер треба да знае дека анализата на пазарот е и такако важна, особено извршувањето на квантитативна и квалитативна анализа, односно од аспект на големината на пазарите на кои што предприемачот би сакал да настапува, како и вредноста, односно она за што споменавме, моќта на куповната моќ која што потрошувачите ја имаат. Предприемачите мора да ја знаат куповната моќ на пазарите на кои што настапуваат, како и големината, структурата на пазарите на кои што би настапувале.
При таквата анализа на пазарот, всушност се добива една слика за тоа колкав е вкупниот пазар. Меѓутоа, предприемачот мора да знае дека со појавата на неговиот производ не може да ги задоволи потребите на потрошувачите низ целиот свет, особено на почетоците, кога таквиот производ за прв пат би се појавувал на пазар. Токму поради тоа, тие мора да пристапат на сегментирање или, подобро кажано, поделба на пазарите, во зависност од различни критериуми кои што би ги употребил предприемачот, односно маркетерот, за да може да види кој од тие делови на пазарите ќе сака да ги обслужува. Сегментирањето може да се врши според различни критериуми, како што напоменав. Еден од тие критериуми е географската сегментација, односно поделба на пазарите, според земји, градови, региони, населби или слично, зависно какви се потребите на предприемачот за да го подели пазарот. Понатаму ја имаме демографската сегментација, односно сегментација на потрошувачите според нивниот пол, нивната возраст, степенот на образование кој што го имаат, нивото на доходи кој што ги остваруваат. Друг критериум по кој предприемачите може да се водат е психографската сегментација, всушност поделба на потрошувачите според животниот стил кој што тие го живеат, и на крај според однесувањето на потрошувачите, што во основа дава најдобра поделба на пазарите, бидејќи со согледување на однесувањето на потрошувачите, вие ќе можете да го видите однесувањето на потрошувачите кон вашиот производ и токму на тој начин ќе може да знаете на кој пазари, односно кои сегменти од пазарите ќе можете да си ги таргетирате. Тоа е веќе вториот чекор каде се таргетираат пазарите на кои што предприемачот чувствува дека ќе може да настапува и дека ќе може да им ги задоволи потребите на потрошувачите со неговиот така креиран производ, односно услуга. Во рамки на следниот чекор, откако ќе ги избере таргетите на кои што би настапувал, предприемачот веќе може да си ја креира стратегијата, односно ќе може веќе да донесува одлуки за елементите на маркетинг миксот. Поголем дел од вас се надевам дека имаат слушното. Маркетинг миксот всушност представува комбинација од елементи, производ, цена, промоција и место. Секоја од овие активности има свои карактеристики и за секоја од овие активности предприемачите морат да посветат доволно внимание. Всушност, во аспект на производот, предприемачите може да донесуваат различни одлуки. Најважно од се е дека треба да знаат, да ги следат и постојано да ги истражуваат потребите на потрошувачите, особено на потрошувачите денес, кои што постојано си ги надградуваат, си ги менуваат нивните ставови и нивните потреби, па токму поради тоа, како предприемач, треба да бидете проактивни, односно постојано да истражувате кои се тие потреби и дали ќе можете да им ги задоволувате. Од аспект на цената, предприемачите имаат за задача да се однесуваат малку проактивно, односно, вие како предприемач не можете да се вклучите на пазарот и во рамки на индустријата, односно на сегментот каде што ќе настапувате, да си ги превземете цените онака како што се дадени. Нормално дека треба да ги присвоите тие цени, меѓутоа, мора да внимавате и на трошоците кои што вие би ги правеле како предприемачи, за да можете да го произведете и пласирате вашиот производ. Исто така, сите други компоненти кои што се потребни за да се креира вашата цена. Од аспект на местото, предприемачите мора да истражуваат, односно постојано да тражат места каде што ќе им се зголемуваат потребите на потрошувачите, односно да видат каде се појавуваат нови потрошувачи на кои што потребите им се менуваат, се со цел таквата празнина на тие сегменти од пазарот да може да ја подполнуваат. Од аспект на промоцијата е многу важно предприемачите да знаат кои промотивни активности ќе може да ги користат, односно, дали ќе се осврнат на дигиталниот, новиот начин на маркетирање, односно промовирање на своите активности, на своите производи или услуги, како ќе ги одржуваат односите со нивните потрошувачи, бидејќи денес потрошувачите не сакаат да бидат запоставени, само еднаш да им се прати една реклама и веднаш тоа да прекине. Всушност, денешните потрошувачи бараат градење на цврсти односи, односи кои што вие како предприемач ќе мора да ги негувате и постојано да им посветувате внимание. Денешните предприемачи всушност не се осврнуваат на она што порано го имаат користено по старите предприемачи. Всушност менеджерите во минатото и предприемачите се осврнувале на традиционалните промотивни активности. Всушност за да се промовираат себе си, своите производи и услуги, своите бизниси,
ги користеле печатените медиуми, телемаркетингот, радиото и телевизијата. За разлика од нив, денес предприемачите речи си не ги користат воопшто ваквите начини на промовирање, односно овие алатки, туку тие си се осврнуваат на социјалните медиуми како една од најзначајните промотивни активности. Преку социјалните медиуми успеваат да се промовираат, да одржуваат односи со потрошувачите, да ги негуваат таквите односи и нормално да добиваат повратен фидбек од нив, се со цел да можат да си ги унапредат, односно да си ги доразвиваат нивните производи. Денешните предприемачи всушност се особено наклонети на онлайн маркетингот и го користат во голема мера. Речи си и не постои предприемач кој нема да се осврне на онлайн маркетингот. Меѓутоа и оние старите предприемачи кои што во минатото може би се осврнувале на оние традиционални методи, гледаат дека денес, доколку сакаат да го освојат пазарот и сакаат да ги имаат потрошувачите на своја страна, ќе морат да го користат онлайн маркетингот. На пазарите, односно во светски рамки гледано, постојат голем број на дигитални маркетери, кои воедно се и предприемачи. Сите тие допринесуваат, односно даваат различни идеи и решенија. Нивната задача не е да бидат само иновативни во креирање на своите производи и на своите услуги, туку е многу важно што тие нудат идеи, односно им помагаат и на другите бизниси, како да се рекламираат, како нивните производи и нивните бизниси да бидат повирални, да допираат многу побрзо до самите потрошувачи. Она што денешните предприемачи всушност не го гледаат маркетингот онака како што било во минатото, односно не користат маркетинг во традиционална форма, туку веќе зборуваат за така наречен предприемачки маркетинг. Разликата во овој предприемачки маркетинг, за разлика од она што било во минатото, може да се види во неколкуте точки на овој слайд, односно предприемачките маркетери се ориентирани кон иновации. Тие црпат идеи и преку таквите иновации кои што тие ги имаат, креираат различни производи и услуги. За разлика од нив, традиционалниот маркетер се ориентира кон потрошувачот и секоја идеја гледа да ја добие од потрошувачот. Предприемачкиот маркетер водечката сила ја има во идејата. Таквата идеја ја реализира. За разлика од нив, традиционалниот маркетер сите свои идеи ги црпи од пазарот, ги промовира на пазарот и е постојано воден од пазарот, односно оно што се случува на него. Пристапот на традиционалните маркетери оди од горе надолу, односно тие вршат, како што претходно напоменав, сегментација или поделба на пазарот, таргетираат дел на кој што ќе сакаат да настапуваат и се позиционираат во тие делови според потребите и желбите на потрошувачите на тие делови. Предприемачите денес, односно оние кои што го предпочитаат предприемачкиот маркетинг, не може да зборуваат за таков начин на работа. Всушност, тие најпрвин таргетираат одреден мал дел на пазарот, ги насочуваат своите сили, својот труд и својата енергија за да го креираат производот, односно услугата, за да ги задоволи нивните потреби и желби, а понатаму вршат експанзија на нивните производи на многу пошироко ниво, односно на другите пазари. Тие се карактеризираат со интерактивни маркетинг методи, односно бараат постојана комуникација и соработка со нивните потрошувачи. За разлика од нив, традиционалниот маркетер, истражувањето, односно прибирањето на идеите, сите оние анализи ги прави на основа на маркетинг миксот, за кој што предходно напоменавме. Кај предприемачкиот маркетинг исто така е многу важно што тие успеваат да најдат начини на неформален начин да се вмрежат и да собираат информации на интернет, на различни веб-сайтови преку кои што ќе успеваат да ги добијат информациите за потрошувачите, а за разлика од нив, современите традиционалните маркетери, тоа го прават на еден формален начин на истражување преку оние алатки, односно методи кои што на нив им се понудени. Предприемачкиот маркетинг има неколку своји карактеристики кои што вреди да се напоменат. Тоа е дека тој промовира одржлив развој. Предприемачките маркетери превземаат еден пресметан ризик, не влегуваат во ризични ситуации многу често. Имаат стратешка флексибилност, односно така дадената стратегија која што ќе ја сретнат во учебниците, во книгите, не ја превземаат и директно да ја имплементираат во нивното работење, туку прават микс, односно си превземаат најразлични
елементи од различни стратегии и сите нив ги инкорпорираат во една стратегија преку која што работат. Тие наоѓаат постојано правилен начин да ги искористуваат ресурсите кои што ги имаат на располагање и тражат уште повеќе, односно постојано се во потрага по нови ресурси кои што ќе им овозможат да се доразвиваат. Тие се еколошки проактивни, односно во процесот на производство, процесот на промоција, на продажба на нивните производи, постојано се грижат за животната средина, размислуваат на екологијата и исто така тие вршат анализа на интензитетот на клиенти, односно гледаат со каков интензитет нивните потрошувачи го следат нивниот развој, со каков интензитет ги купуваат, односно набавуваат нивните производи или ги користат пак нивните услуги. Оно што е важно за вас како идни предприемачи, да знаете дека постојат голем број на алатки, односно методи кои што, кои што вие можете да ги користите бесплатно, а со тоа ќе можете да се промовирате, односно вашите производи или вашите услуги би можеле да ги представите пред вашите потрошувачи. Нормално дека како идеја на секој од нас, најправа идеја ни доаѓа во главата е што ни доаѓа во главата е креирање на профил на Facebook, креирање на Twitter профил или профил на Instagram платформите. На секој од овие профили можете да се промовирате себе си и вашите производи. Можете да покажете што имате направено, како вашиот производ напредува, се со цел да ги заинтересирате вашите потрошувачи. Оно што исто така голем дел од предприемачите денес го користат е креирање на Facebook групи, во која што би членувале не само постојните потрошувачи, оние кои што ги имате, туку би биле потенцијалните потрошувачи, базата на лојални потрошувачи која што ја имате, како и сите останати засегнати страни, односно бизниси, кои можете да ги засегнете со вашето работење и вашата промоција. Исто така, на предприемачите на располагање им стои користењето на Pinterest апликацијата, односно креирање профили на Pinterest. Ова особено се однесува за оние бизниси чија што природа, односно оние бизниси во која што имаме производство, може би на некој custom-made или hand-made производи, каде што интересот на потрошувачите би бил во голема мера задржан. Исто така, оно што е интересно за предприемачите, за да може да се промовираат, е присуство на најразлични форуми, нормално кои што се одвествуваат на природата на вашиот бизнис, преку кои што ќе можете да се представите пред сите оние кои што се присутни и би можеле да остварите одредени контакти кои што во иднина нормално би допринеле во вашето работење. Друга важна алатка е соработката со инфлуенсери. Денес, речи си, не постои предприемач, односно не постои бизнис кој што не сака да соработува со инфлуенсери. Знаеме дека тоа се луѓе кои што имаат огромна моќ врз размислувањето, односно одлуките кои што луѓето во една заедница ги донесуваат, па токму таквата соработка со инфлуенсерите може да предизвика зголемување, односно да поттикне зголемување на базата на вашите потрошувачи. Токму поради нивното размислување, потрошувачите би биле привлечени од вашиот производ, односно вашата услуга, бидејќи инфлуенсерот го има представен. Други алатки кои што можете да ги користите за да се промовирате е да креирате ваш блог, кој што постојано ќе го надградувате, ќе бидете активни, се со цел да ги задржувате потрошувачите, односно нивното внимание. Доколку не сте способни или немате можност да го одржувате таквиот блог, би можеле да напишете барем еден блог во текот на известно време и да гостувате со вашиот блог кај некој друг предприемач или соодветна вебсайт страна која што одговара на вашиот бизнис. Исто така можете да напишете колумна преку која што ќе го привлечете вниманието на останатите, односно дури и на оние оние лица кои што не се ваши потрошувачи, дури пак и не се во базата на потенцијални потрошувачи. Исто така постојат бизниси кои што овозможуваат, односно бизниси кои што даваат можност да бидете и видео присутни. Вашите производи, односно вашата услуга, да ја представите на видео содржини, се со цел да ги привлечите потрошувачите. Прв чекор во видео присутноста е нормално креирањето на YouTube канал, на кој што ќе можете да поставувате видео курсови или курсеви или да снимате различни презентации кои што ќе ги прикачувате на вашиот YouTube канал, па потрошувачите, односно заинтересираните страни, би можеле во секое време да ги отворат, да ги погледнат и да видат што всушност вие им нудите со вашите производи или вашите услуги. Одржувањето на вебинарите е особено интересна алатка за промоција, особено во денешни услови на пандемија, каде што физичкото присуство,
како што можеме да видиме, речи си е невозможно или пак доколку е возможно е со многу мал број на засегнати страни. Токму поради тоа, одржувањето на вебинарите дава една добра основа да можете да се промовирате, односно да си ги покажете вашите производи, односно услуги. Доколку видео присутноста не е прифатлива за вас како предприемач, можете да пристапите на аудио присутност, односно аудио промоција преку снимање на најразлични подкастови. Понатаму, испраќањето на билтени со MailChimp, за жал кај нас, всушност предприемачите, се уште не го користат во доволна мера овој начин на промовирање и не допираат до потрошувачите со испраќање на билтени, но светските предприемачи оваа пракса на испраќање билтени преку оваа платформа ја имаат во нивното секојдневие. Исто така, голем број од предприемачите креираат Google My Business страна, всушност страна на која што си даваат информации за нивните бизниси, кои побудуваат различен интерес и не само што ќе се промовираат и даваат други информации кои што се необходни за да вашиот бизнис, односно бидете достапни до потрошувачите, како што е локацијата каде што се наоѓате, за да можат да допрат до вас потрошувачите. Понатаму, директното комуницирање преку чат е и такако важна алатка за промоција, односно ако им посветувате доволно внимание на потрошувачите и постојано комуницирате со нив, ќе видите дека вниманието ќе им биде задржано, односно постојано ќе се навраќаат кај вас, ќе ви поставуваат можеби безброј прашања, меѓутоа оние кои што прашуваат нормално во иднина би можеле и да бидат ваши лојални потрошувачи. Со оглед на тоа што ќе им посветувате многу повеќе внимание, ќе се почувствуваат важни и ќе сметаат дека се важен дел од вашата стратегија. Постирањето на огласи на релевантни страници не е нешто ново. Огласите во минатото може би оделе во печатените медиуми. Денес, речи си, не постојат бизниси кои што не се огласуваат на релевантни страници, кои се одвествуваат на производот, односно услугата која што вие ја нудите. И исто така, креирањето на LinkedIn профилите, несомнено пракса денес, не само за предприемачите, туку и за нас како средношколци, студенти, вработени лица, бидејќи таму се создава една база во која што можете да се поврзите со лица кои што имаат заеднички интереси со вас. Други начини е да мотивирате препораки, односно постојано да ги мотивирате вашите потрошувачи да даваат препораки, односно да ве препорачуваат на нивните пријатели и нивните семејства. За тоа би можеле да им понудите попусти, се со цел да го задржите уште повеќе нивното внимание и уште повеќе да ги мотивирате да ве препорачуваат на местата каде што тие би можеле. Многу е важно да барате критики и коментари. Во случајот каде што споменавме за Стив Джобс, всушност тој кај ни во нивното работење се појавиле такви негативни коментари кои што имало одредени, каде што имало одредени проблеми со самиот производ, па таквите критики, негативни коментари предизвикале да се доразвива, односно да се усовршува производот и денес да го имаме iPhone-от во мера толку колку што е развиен. Понатаму, поврзувањето со партнерските бизниси несомнено многу важно, со оглед на тоа што не само потрошувачите, туку и останатите партнерски бизниси бараат од вас да можете да се промовирате уште повеќе и таквите партнерски односи кои што ќе ги одржувате ќе ви даваат можеби и нови идеи преку кои што всушност ќе можете да добивате уште повеќе идеи и начини за да се промовирате. И сето она што го зборувавме, односно зошто маркетингот е важен и зошто маркетингот треба да го има во предприемништвото, бидејќи ниту еден потфат не може да расте ниту да се развива без пазарот на потрошувачи. Ако ги немате потрошувачите, не ви е потребно ниту креирање, ниту реализација на идеите кои што ги имате, ниту таргетирање, ниту сегментирање, ниту сите оние други активности и анализирање на пазарите. Бидејќи доколку ги немате потрошувачите, ќе нема на кого да си го понудите производот, односно вашата услуга. Бидејќи е многу тешко и скапо да се донесе нов производ на пазарот, а токму промоцијата, односно сите маркетинг активности, ќе можат да ви помогнат таквиот производ да стане достапен, односно да биде препознатлив кај потрошувачите. Вашиот производ или услуга треба да се разликува. Оно што вие ќе го понудите на пазарот треба да биде сосема различно од оно што го имаат вашите конкуренти и токму преку маркетингот ќе направите дистинкција, односно
користењето на промотивните активности ќе ви помогне да ги потенцирате таквите разлики кои што вашиот производ или услуга ги има од оние на конкуренцијата. Брзите промени во маркетинг активностите, односно таквото преминување на традиционалните маркетинг активности во новите дигитални активности, всушност помагаат да се привлечат повеќе потрошувачи. Вашата реклама во минатото може би ќе се појавила во еден или два печатени медиуми, за разлика од тоа што вашите промотивни пораки, вашето рекламирање на интернет денес е многу по-вирално и многу повеќе потрошувачи можат да ги видат производите кои што вие сакате да ги понудите, дури и не во рамки на земјата во која што вие би настапувале. Како крај на мојата презентација, би сакала со вас да споделам две мисли. Првата вели, тајминг, упорност и 10 години обидување на крајот ќе направат да изгледа како успех преку ноќ. Втората вели, ако не сте засрамени од првата верзија на вашиот производ, предоцна сте го лансирали. Се надевам дека целокупната презентација и овие мисли ќе го потикнат вашето размислување и во иднина би биле решителни, креативни личности без оглед на тоа дали ќе станете предприемачи или не. Ви благодарам многу на вниманието. Доколку имате одредени прашања, слободно.